Злоупотреба на службената положба и овластување, малтретирање во вршење на службата и насилство. За овие три дела обвинителството ја тресеше управата на Арафат Муареми. Газда на перална за автомобили во Дебар поднал пријава против директорот на финансиска полиција до основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција, до јавниот обвинител на Македонија, до владата и до Министерството за финансии. Собственикот од Дебар навел и дека Муареми му се заканувал и го оценувал. Во временскиот период од февруари 2022 до денес постојано сум предмет на притисоци и закани, како и разни уцени од страна на пријавеното лице. Со други зборови се врши насилство врз мене. Како директор на финансиска полиција ја користи и злоупотребува својата положба и моќ добиени од функцијата што ја извршува, а со цел да се откажам од моето право што го остварив во постапка за легализација на објект во Дебар. Минатата недела во претресот на финансова истражителите ги запишале архивските броеви на анонимните пријави од 2018 до тој ден, а фотокопијата од документацијата ја однесува во обвинителството која сега се проверува. Директорот Муареми тврди дека оваа кривична пријава е продолжение на нападите против него и управата кои доаѓаат од ист центар. Намерата на овие напади е повеќе од очигледна. Меѓутоа, во интерес на излегување на вистината на виделина, ќе се воздржам од дополнителни коментари на ваквите однапред смислени сценарија и оставам надлежните институции да постапуваат согласно своите надлежности. Од друга страна, управата не запира со представките за работата на обвинителите. Последно испратена на адреса на судскиот совет, каде Муареми бара да се провери по кои индиции и докази судијата на претходна постапка му одобрил на обвинителството да изврши претрез во управата. Вчера представка од управата стигна и до Советот на јавни обвинители за да се преиспита работењето на обвинителството за гонење организиран криминал.